Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите кроасан торта. Во тенџере на оган налеваме 600 мл млеко. Го додаваме шеќерот. Во преостанатото млеко во мензурата го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со жица за матење. Непрекинато мешајќи со жицата, во зовриеното млеко го додаваме размешаниот пудинг. Откако пудингот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме пудингот да се излади. Во длабок сад го ставаме маргаринот. Матиме со миксер додека стане пенест. Во друго тенџере на оган ја ставаме да се растопи чоколадата искршена на парчиња. Мешаме со лажица. Во друг длабок сад ги ставаме прашокот за шлаг и 100 мл млеко. Матиме со миксер, додека шлагот ја добие потребната цврстина. Изладениот пудинг го додаваме во садот со изматениот маргарин. Матиме со миксер, додека филот се соедини. Потоа го делиме филот на два еднакви дела. Во едниот сад ја додаваме изладената растопена чоколада. Матиме со миксер, додека филот се соедини. Секоја бисквита ја потопуваме во сад со млеко. Ја ставаме на послужавник. Врз бисквитите го нанесуваме чоколадниот фил. Врз филот редиме круасани. Врз круасаните го нанесуваме филот од ванила. Врз филот го нанесуваме еврокремот. Целата торта ја премачкуваме со шлаг. Преостанатиот шлаг го ставаме во шприц. Со шприцот го украсуваме крајот на горната површина на тортата. Декорираме со круасани и чоколадни топчиња. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 30 минути. Добар апетит!